Во ек на пандемијата од ковид-19, дива депонија во Скопско Маџари претставува сериозна опасност за здравјето на граѓаните. Непосредно до нивните куќи, таму секојдневно може да се забележи вистинска планина од смет, која и при најмал ветер завршува во нивните дворови. Пред камерата на Алфа говореше Крсто Илиев, кој живее непосредно до депонијата. Вели, проблемот се развлекува три години. Помош побарале од градоначалникот на Газибаба, Борче Георгиевски, но од таму добиле порака дека општината е ненадлежна за оваа депонија. Ова не знам со кој памет некој му текнало, дојде туку у сред град, депонија прават. Значи, има голем проблем. На сабајле и навечер не можеш врата да отвориш. Смрдеа. Неред се прае. Овие тука ромчиња собират хартија, пластика. Ако поладно време палат и гуми. И покрај тоа што депонијата не е ниту оградена, тука ѓубре оставаат камионите од скопскиот комуналец. Токму присуството на Алфа телевизија беше проблем за обезбедувањето од ова претпријатие, кој влезе и во мала кавга со Илиев. Са толку камион? Па камионите мора, зашто сега ситуацијата е таква. Државата ни е таква. Еве, кој сака ова да го има? Ја можам ли да го трпам? Ама нема, кога нема ту услови. Види од кога ги отворија каналите, кај се? Кажи ми луѓе. Кај се луѓето што отворија канали тука? И ја тоа викам. Иако во државата во тек е полициски час, во депонијата можеше да се забележи присуство на луѓе, иако во моментов на сите им е забрането да бидат надвор од своите домови.